по ексклузив ќе гледате. Маја Вокичевиќ ја напушти земјава. Ви откриваме што се случува со познатата пејачка. Ексклузив беше на карнавалот во Струмица. Ќе погледнете како си поминавме. Го вративме Драган Вучич во младоста. Популарниот водител ни раскажа како се запознал со сопругата Весна, со која се заедно 40 години. Гледајте ексклузив денеска во 18:15 часот на 1 ТВ.